Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Денеска имаме актерска емисија, гости ни се Васил Зафирчев и Владимир Тулиев, подобро ги знаете од серијата Преспав. И по тој повод, ете, решивме да имаме и уште едно Skype интервју со, па, еден од најпознатите актери кој воопшто излегол од Балканот, светски познат, немам што повеќе да зборувам за него, бидејќи е навистина еден и единствен и не му треба воопшто претставување, господинот Раде Шербеџија на Skype. Господине Раде, здраво! Veliki pozdrav, Žarko. Pozdrav, moja vječita Makedonijo. Како сте, господине Шербеџија, се држите ли? Гледате ли филмови во слободно време, можеби, не знам, македонски филмови да не гледате? Najpre, želio bi prvo da pozdravim sve moje drage kolege iz Makedonije. A ja sam oduvijek bio na relaciji sa Makedonijom što se tiče snimanja i filma. Sa vašom prelepom zemljom rodila se prva ljubav još od vremena kad je Milčo Mančevski snimao Prekiše, Before the Rain. Od tog dana ništa nije bilo isto. Да, така е. Како рековте, пред дождот? Да, знаеш, пред дождот, вас на актерите не ви е лесно, знаеш, вие и пред дожд снимате, и после дожд снимате, и кога грми, и кога вее, така? Ja, ma Žare, Žare, pa ti nisi pogledao film, jel? Не, го немам гледано искрено, господине Шербеџија. Не. Ma šta je, bre? Добро, но да продолжиме. Ако, еве, на пример, драго ми е дека македонски филм така ви ја тргнал кариерата, ви ве препородил. Ma tako je, Žare, zbog taj film ja sam postao vaš vječiti sugrađanin sa Hollywooda. Nakon toga sam glumio u mnogih filmova u Hollywoodu. U jedan bio sam Rusin. Да, да. U drugi bio sam Ukrajinac. Pa opet u jedan Rusin, pa Ukrajinac. Ma to je bogata karijera. Да, да, да. И малкумина исто така знаат дека после Холивуд сепак решивте да си се вратите тука на Балканов и повторно глумевте во македонски филмови, сепак, нели, не заборавивте ниту нас, нити македонската кинематографија, така? Jeste, jeste, tako je, moj Žarko Dimitrievski.